Пролетно чистење на каналите во населените места врши комуналното претпријатие Комуналец и АД Водостопанство подружница Струмичко поле. Денеска тие беа во населеното место Сачево, каде се расчистува трската и наносите собирани во коритото. Градоначалникот на општина Струмица вели дека се работи на покрупните проблеми во населените места со цел да се подобри квалитетот на живот на граѓаните. Во тој контекст и во тој правец формиравме една нова група на луѓе одговорни за посета на населените места со цел да ги предочат проблемите, да ги нотираат и веднаш по согледувањето да интервенираат во одредени сегменти кај што тоа е потребно. Сите се сложивме дека едни од главните проблеми се каналите во населените места, одводнувањето, осветлувањето, чести замерки има околу осветлувањето, има ситни интервенции од некои објекти кои што се правени со добра желба на општината од порано, меѓутоа на некој начин го изгубиле својот сјај. Имаат потреба од интервенции во смисла на санации на некои оштетувања и таа беше идејата, направивме некој план, програм по кој ќе се движиме. За прв налет на таквите интервенции се одредија селата, населените места Дабиле, Градско Балдовци и Добрејци. Еве, денеска почнуваме со населеното место Сачево. Интервенциите се воглавном во областа на каналите. Досега со акцијата се опфатени четири населени места во општина Струмица.